Ученичките од Кочани кои ќе ја претставуваат Македонија на 13-тиот меѓународен фестивал за поезија и театар Замокот на Дуино во Трст, Италија, денеска беа примени од страна на градоначалникот на општина Кочани, Ратко Димитровски. Денес имавме чест да бидеме примени од страна на градоначалникот на општина Кочани, господинот Ратко Димитровски, кој што им честиташе на учениците за постигнатиот успех и им посака уште многу, во иднина уште многу вакви награди, уште многу вакви дела, со што ќе бидат горди претставници не само на општина Кочани, туку и воопшто на Република Македонија. Градоначалникот им подели символични награди од општината како своевидно признание за големиот успех на талентираните осмооделенки. Заедно со моите соученички, кои сме од исто одделение, 8.1, ќе одиме во Италија на 31-ви. Денеска бевме поканети од страна на градоначалникот на општина Кочани. И за одењето во Италија, ние ќе продолжиме со нашето пишување, со нашата поезија што ја пишуваме. На конкурсот во конкуренција на ученици од целиот свет, петте ученички од 8.1 одделение од Основното училиште Никола Карев беа најдобри. Поради тоа во март ќе заминат на престижниот фестивал, на кој ќе ги претставуваат своите дела пред публиката. Ова не е прво признание за талентот на кочанските основци. Минатата година беа дел од овој фестивал, кога во истата категорија ја освоија првата награда.